Старе, а ти лекарите и пациентите на крајниот исток, па здравствените домови полека ги губат познатите специјалистички кадри, а младите лекари заминаа на печалба во туѓина. Ова е клиничката слика на здравството во Пијаници и Малеш, каде терапијата со реформите не делуваше. Па евидентираме недостиг од интернисти, педиатри, рентгенолози, недостасуваат и лекари за службите на итната медицинска помош во општините од целиот регион. Младите колеги заминуваат од нашата општина веќе многу одамна, ние бевме 19 матични лекари, сега сме само 12 и веројатно интерес за нови млади колеги за матични доктори веќе воопшто и нема. Колегите секундарци, значи, со по природен пат ќе одат во пензија, имаме се помалку специјалисти. Матичните лекари кои останале велат дека нема пакет за основни услуги во примарното здравство, дневно имаат и по 100 пациенти и немаат време да работат на полето на превенцијата. Достоинството на лекарите е на многу ниско ниво, се надевам дека од сега натаму ќе имаме значи достоинствена работа за да можеме да ги стимулираме младите да остануваат да работат и како матични доктори и како секундарци и како терцијерни доктори. Во борбата за достоинство на професијата, многуте реформи, протоколи за работа и е-термини останаа заглавени здравствените осигуреници, врз чиј грб се чувствува и болеста и реформата, но и трошоците за пат за да стигнат до најблискиот здравствен центар, Кочани, Штип или Скопје. Ние сме од Пекчево. Што нема? Па нема ни етернис, ни такова, ништо. Много е лошо. Невролог, мислам, нема. Психолог, нема. Тука да одиме и таа комисија тези инвалидски за тие работи Штип и Скопје. Па види, кај нас не функционира целиот систем. И нема како, не гледам на повидок дека нешто ќе се промени скоро. Дека здравството на крајниот исток остаре, а млади лекари нема, констатираше и министеру за здравство при посетата во Македонска Каменица. Би апелирал младите да се запишуваат на медицинските факултети, да се отворат повеќе места, и на Штип првата генерација веќе заврши, и на тој начин да го решиме овој недостаток на лекари кои што се повеќе ќе се јават. Апелот на министерот е добре дојден и денеска, кога евидентираме дека најмалку 5 млади лекари од регионот заминаа на работа во Германија, а во здравствениот дом во Берово се уште стои неупотребен новиот рентген апарат за абдоминална диагностика, а сега и за мамографот нема рентгенолог. Најавените нови специализации за лекари од регионот се надеж за пациентите, а надежта секогаш последна умира.